Заедно ја истрчавме кампањата и добивме и се стекнавме со сериозна поддршка од граѓаните. Еден случај, знам, нема да дозволи да се потцениме самите себе си. Ќе седиме рамноправно со сите на таа маса во Европска Унија, со крената глава, како горди Македонци, кои што зборуваат македонски јазик и под никој друг услов. Што се однесува до уставните измени, во оној момент кога нема да се дефинира јасно и да се направи дистинкција од сите оние епитетски форми за македонскиот јазик кои што се нудат како солуција или решение, знам, нема да биде дел од оваа актуелна власт. Значи, не значи, поддржувате модерен. Нема да поддржиме да ние направиме промена на устав или пратениците на Знам да гласаат во парламентот, доколку не се направи јасна дистинкција на македонскиот јазик и се потврди тоа во европска институција.